Оделот за чистота при јавното претпријатие за комунални дејности Комуналец од Струмица од денеска започнува со чистење на улицата Мара Минанова. Како што истакна раководителот на оделот чистота Бранко Георгиев, со пролетната акција за чистење на претпријатието е опфатено и чистењето на оваа улица, како и останатите улици кои се соочуваат со истиот проблем. Тој истакна дека ниската свест на луѓето кои живеат овде придонесе оваа улица да се претвори во дива депонија и дека досегашните решенија предложени од Комуналец не придонесоа за подобрување на ситуацијата. Се работи за улицата Мара Минанова на спој со улица Антон Панов. Значи, таму гравитираат луѓе со ниска свест, може да кажем. Значи, се случува да таа улица е претворена буквално во отпад. Се растураат фрижидери, автомобили, за старо живе да се продават. Значи, буквално овој дел е хаос направен. Офатена во акциите и веќе на втори во недела треба да почнеме со расчистување, иако претходната година на 4 пати бевме на истата локација. Тој истакна дека ниту поставувањето на контејнер за смет од 5 метри кубни не помогнал да се реши проблемот, бидејќи отпадот повторно се фрла во околината. Полни со смет се и околните плацеви кои пак придонесоа до отежнато собирање на сметот и влегување на механизацијата, при што сметот се собира само рачно. Георгиев вели дека ризично е внатре да влезе механизација и доколку не се свестат граѓаните ќе мора да интервенираат комуналните инспектори. Таму доколку се продолжи со ваквите правење на вакви диви депонии, ќе мора да реагираат и комуналните инспектори. Бидејќи покрај сите наши укажувања дека било каков отпад да се има, не мора да се разфрла по неизградените делови од таа улица, кај што има напуштени дворни места, него да се јават кај нас, они пак продолжуваат исто. Значи сега во недела ќе биде изчистен овој дел. И Мара Минанова, и улица Ристо Клепов, кај што исто така се случуваат такви диви депонии, ќе бидат изчистени и понатаму мерки ќе мора да преземат комуналните инспектори. Георгиев изјави дека досега комуналните инспектори многу пати разговарале со граѓаните кои живеат овде, но проблемот и натаму останува нерешен. Од оделот за чистота апелираат граѓаните да бидат свесни за околината во која живеат и да не ја загадуваат.